Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Куманово утре одбележува 32 години од постоењето. На Свечената академија по повод годишнината на Општинскиот комитет најавено е и присуството на претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски. На 15 октомври пред 32 години нашите основачи, денешните ветерани на Општинскиот комитет Куманово, ја формираат тогашната секција, подоцна Општински комитет ВМРО-ДПМНЕ Куманово, рече на денешната пресконференција актуелниот претседател Бобан Николовски. Во таа чест, утре, сабота, во 18:45 часот, во големата сала на ресторанот Грација, во организација на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Куманово, за прв пат ќе се организира и одржи голема свечена академија по повод 32 години од формирањето на нашиот, на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Куманово. Во името на комитетот ги поканувам сите поранешни и сегашни членови, активисти, функционери, сите ветерани, сите оние што некогаш имале допирна точка со ВМРО-ДПМНЕ, а сега се чувствуваат подзаборавени од било кој и од било која причина. Сите оние што ставиле барем една тула во нашиот, во Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Куманово. Сите сопартици, но и сите наши сограѓани и поддржувачи и симпатизери на политиките на ВМРО-ДПМНЕ да дојдат и да ни се придружат, да бидат додадена вредност на овој голем настан. Да се собереме, соединиме, да се потсетиме на постулатите на ВМРО-ДПМНЕ и оттука, заеднички, како никогаш досега да почнеме да го одиме патот на успехот, патот на победите, да се вратиме сите заеднички на старите, на победничките патеки. Почитувани сограѓани, само со ВМРО-ДПМНЕ како политичка сила број еден во Куманово, заеднички ќе може да ставиме крај на ова реално лудило кое моментално го живееме. Ние тргнавме и нема застанување. Придружете ни се. Ќе биде вечер за паметење. На Свечената академија пред присутните сопартици, симпатизери, граѓани ќе се обратат Мицкоски и Николовски, а ќе биде прикажан и документарен филм за успесите и поразите на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Куманово во изминатите 32 години од формирањето.